Поради воведување на вонредната состојба во нашата држава, јавната општинска установа Библиотека Искра го одложува реализирањето на програмата Славење на Меѓународниот ден на литературата за деца, Другарувањето со книгите ни е песна, Фестивал на деца, книгите и музиката, проект од национален интерес во културата и дел од годишната програма на Министерството за култура за 2020 година, кој што беше планиран да се одржи на 2 април 2020 година. Веруваме дека реализацијата на проект програмата во соработка со сите наши учесници, соработници и поддржувачи ќе биде остварена во близок временски период, кога препораките за реализација на истата ќе го дозволат истото. Јавната општинска установа Библиотека Искра Кочани како институција со културен, информативен и едукативен карактер продолжува во делот на промовирање и иницирање на култура на позитивен однос кон книгата и придобивките од читањето и информираноста кон сите членови на нашата заедница, се вели во соопштението доставено од јавната општинска установа Библиотека Искра.